3 минути, за збор Стојановски Март. Почитувана колешке, во голем дел од она што го искажавте се сложувам со вас и морам само да ве демантирам. Јас бев прв на протестот заедно со вас, ако не се сеќавате, ќе ве потсетам, кој беше против етаназија на кучињата, и јас во ниеден момент од моето излагање не го спомнав тој збор. Затоа сум строго против, многу пати сум го кажал, може тоа да го проверите, и уште еднаш ќе потенцирам, да, стојам дека треба нова програма со вклучување на експерти, оваа програма да се дополни, со вклучување на сите друштва за заштита на животни, државата, Агенција за храна и ветерина, со цел единствено решение трајно да го решиме овој проблем. Но во никој момент не сакам да го вперувате прстот кон мене дека сум спомнал еутаназија. Јас сум строго против тоа, а многу пати сум говорел дека голем дел од бездомните кучиња може да ги искористиме, да не мудруваме многу, него да го земеме само примерот од околните земји. Дел од овие кучиња кои се заловуваат и се на улица, може да се употребуваат во служба, во полиција, како работни кучиња, може да се употребуваат во медицината, тоа е докажано, како кучиња физиотерапевти, како кучиња кои наоѓаат луѓе под урнатини, давеници, планинари и слично. Ако се сака, сѐ може да се најде трајно решение. Јас верувам дека за многу брзо време, сето ова заедно и со вас, како експерти, како сите друштва за заштита на животни, заедно ќе учествуваме да најдеме трајно и системско решение. Еутаназија никогаш. Фала.